Штип ја проширува програмата за асфалтирање на улиците. Наредните неколку месеци општината ќе има многу работа. Нов асфалт ќе се постави на околу 10 улици. Во следниот период останува работа на улиците Лисец, 11-ти Конгрес, Лески, крак од Радански пат и крак од улицата Пиринска до спој со улицата Карл Маркс кај локацијата Дуиле. Додадени се и улиците Рибник, тоа е кракот од физикална терапија до градските гробишта, потоа Борис Крајгер од трговскиот центар Елкос до спортската сала Јордан Мијалков и улицата Енгелсова. Новиот асфалт значи решавање на многу проблеми со кои се соочуваат граѓаните. Убаво, убаво, сѐ е убаво. Па има проблеми, дупки се. Добро, одлично. Па знаеме сите дека има. Ако не се одржава, ако не се чува. И пак ќе настанат дупки, ако не се одржава. Па до некаде добро. Покрај веќе споменатите улици, во новата програма влегуваат и обнови на дел од улици, како улиците во Долна Железничка, дел од 8 Април, Кирчо Димитров, Пустец, Драмска, Зрново и дел од улицата Серска.